Предлог одлука за донесување на тарифник за висина на минимален надомест за вршење на сметководствени услуги. Ова беше една од точките за кои денеска гласаше управниот одбор на Институтот на сметководители и овластени сметководители на Македонија. 6 месеци се работело на тарифникот, кој од големо значење на сметководителите, затоа што, како што беше истакнато, ова ќе издигне професијата на местото кое го заслужува. Важно е да знаеме дека овој тарифник е само како минимум на надомест за покривање на трошоците кои што нашите колеги ги имаат при вршењето на книговодствените услуги, а додека во истиот тарифник предвидовме и цена по час за сметководствените услуги, слично како кај останати дејности кои што од сличен или, да кажам, ајде исти тип, како консултантски услуги или како адвокатски услуги, се даваат на не само овде во Македонија, туку и пошироко, да кажам, во светот. Професијата сметководител во Македонија е несоодветно регулирана. Папазовска смета дека истата треба да биде повеќе почитувана, но и сметководителите треба да се залагаат за поквалитетни услуги. Според неа, нелојалната конкуренција го спушти нивото на оваа фела. Фактот дека во оваа наша професија со години имаме лица кои што може би не припаѓаат токму на оваа наша професија, односно не се од некој од обштествените науки, посебно не од економијата или финансиите. Самото тоа имаше еден пат, да кажам, на квалитетот на услугите кои што ги даваат сметководителите, па се надеваме дека може би донесувањето на овој тарифник, може би формирањето и законското решение за работата на овој наш институт, може би ќе допринесе за подобрување на квалитетот на услугите кои што е потребно да го имаме. А лично јас сметам, и тоа е може би прокламирано и од меѓународната организација, односно форумот каде што институтот веќе почна да работи, е токму обезбедување на овој квалитет на услугите и добивање на местото на сметководителот кој што го заслужува во општествената заедница. Институтот на сметководители и овластени сметководители на Македонија има 8 подружници. Тоа е професионално здружение со основна цел да се унапреди сметководствената професија.